Ципрас барал од Шулц да интервенира Грција да ја добие финансиската помош следната седница. Ова според грчките медиуми било споменато на денешната средба во Брисел. Председателот на Европскиот парламент во неформален разговор со новинарите открил дека на грчкиот премиер му рекол дека тоа треба да го разгледа со Еврогрупата и Европската централна банка. На новинарското прашање дали верува дека Грција ќе ги добие парите следната седница, според грчката телевизија Стар, Шулц рекол: «Тие што веруваат одат во црква». Во официјалниот дел пак во изјавите по средбата, Ципрас и Шулц рекоа дека разговарале за стратегијата и плановите за следните 4 месеци, со акцентот ставен на соочувањето со хуманитарната криза во Грција. Грчкиот премиер потенцираше дека Атина започнала да ги исполнува обврските од договорот, а очекува истото да го сторат и партнерите на Грција. Шулц пак рече дека целта е да се создаде соодветна клима, Грција да ја добие ратата од 6 милиарди евра. Председателот на Европската комисија пак смета дека нема голем напредок во грчкото прашање, додека пак Ципрас рече дека е оптимист дека Грција ќе успее да се справи со проблемите. Морам да кажам дека немаше голем напредок во изминатите седмици, но се обидуваме да придонесеме во решавањето на прашањата со кои треба да се соочиме. Јас ќе му доставам некои предлози на мојот пријател Алексис, па ќе видиме што ќе биде. Само да појаснам, не сакам да постои неуспех. Треба европејците да работат заедно, дојде време за соработка. Јас сум оптимист дека има политичка волја за набргу да се најдат решенија за нашите заеднички проблеми. Денешните средби на Ципрас со Шулц и Јункер беа во обид да ги убеди дека Атина има волја и сила да ги исполни обврските, но и заеднички да изнајдат начин за спроведување на договорот од 20 февруари на Еврогрупата. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.